Поред обработените барања за пресметување на износот за враќање на приманата финансиска подршка за исплата на плати од април до декември 2020 година, 9856 правни лица треба да вратат околу 20 милиони евра, изјавија од Управата за јавни приходи. Ако фирмата или вршителот на дејноста немаат основа за оданочување, односно се во загуба, нема да ја враќаат финансиската помош за плати, но услов е да немаат обврски по основа на неисплатени даноци и придонеси.